Sveti Mihail, епископ Синацки. Овој свет и умен ерарх се посветил себе си од детството на служба на Христ. Се подвизувал заедно со светиот Теофилак Никомириски. Еднаш, во сушно време, овие двајца светители со своите молитви измолиле обилен дожд на земјата. Поради својот подвижнички и дествен живот, од својата рана младост бил избран и посветен од патриархот Тараси за епископ Синацки. Учествувал на Седмиот Вселенски собор. По желба на царот, отишол кај калифот Рашид да води преговори за мир. Во времето на лошиот лав, ерменинот бил симнат од архиерејскиот престол поради почитувањето на иконите и бил прогонет каде што во беда и сиромаштија го завршил својот земен живот, останувајќи до крајот верен на Христовата вера во 818 година и се преселил во царството на Христа царот. Преподобен маченик Михаил. По смртта на своите родители, Михаил го раздал сиот свој имот на сиромасите, а тој отишол на поклонение на светињите во Ерусалим. Потоа стапил во манастирот на Светиот Сава Освештен, каде што и се замонаш. Михаил бил сосема млад и личен, но од многу постење станал суф и блед. Во тоа време во Ерусалим владееле арапите. Еден ден неговиот духовен отец го испратил Михаил во градот за да ја продаде својата ракотворба. На улицата го сретнал евнухот на арапската царица и го одвел кај неа за да ја покаже својата ракотворба. Кога го видела царицата убавиот монах, се разгорела со нечиста поход и му предложила на монахот да изврша телесен грев, како некога жената на фараонот Пентефри на целомудрениот Јосиф. Кога Михаил го одбил скверниот предлог и почнал да бега, гневната царица наредила да го тепаат со стапови, а потоа да го одведат кај царот со обвинение дека ја хулел мухамеданската вера. Царот му предложил да ја прими верата на Мухамед, но тој одбил. Тогаш му дале некаков силен отров за да го отрујат. Тој го испил отровот и ништо не му станало. Тогаш царот наредил, па го исекле со меч насред Ерусалим. Монасите го нашле неговото тело и го пренесле во манастирот на Светиот Сава, каде што чесно го погребале. Светиот Михаил пострадал за Христа и се прославил во 9. век. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.